Уште еден спонтан почеток, исто како на Водно, само сега е денски. Идеме кај првата детелина. Хајкинг експедиција. Каналов ќе се претвори у све, само не у теретана, у пичко. Ништо. Абе, вие може да зборите, не сте како у видео да се става. Значи, шанса да излезе тука некое диво суштество е многу голема. Затоа не си иде сам навака. Е, мечка. Добро, не до толку. А? Денеска е уствари rest day од тој сплит што го терам. И еве како изгледа еден просечен rest day. Мора да се испешачи, мора да се направи нешто, да не се прележи цел ден. И одлично, со ова и ќе се бутне килажа, и ќе се исцеди на макс со оглед на тоа што дека не сум јаден. И да. Не знам, на крајот видеото, дури доле кога ќе бидеме, се надевам ќе ми истера батеријата, ќе покажам колку ствари сме оделе и за колку време и како што калории се потроши. Еве и од горе поглед. Па да. Уште фалат тука едни шипки. И како кој сака тренинг да прави, вози, мислам вози, оди 3-4 километри, прави тренинг и назад. Под ризик сигурно ќе биде, да не му излезе нешто. И да. Е, иначе, кога не збрка, кога бевме со овој, тоа што ти кажував вчера, е, беше ондека. Кај оној топол он таму. Е, убавина. Е, гледаш ова колку кружи ствари, ене кај бевме доле. Таму. Мамицата, мамин. Ајде да не биде, се оди на патчиња, на едно, на друго. Еве како се оди. Сакате хајкинг, пешачење, ќе си отворите GPS и ќе одите каде што ќе посакате. На пример, ете ја детелината. Дрво од далеку што кога го гледаме има облик на детелина, затоа го викаме така. Знаеме дека волци нема, мечки нема, може само диви куче. Некој. Така да, без гајле ќе видиме дали ќе стигнеме до таму. Стигнавме на првата дестинација, како што реков, втората сега изгледа како што изгледаше првата. Ама во интерес на времето и на ситуацијата нема да си идеме така. Пошто сѐ уште немаме пат откриено. Како до тоа таму риче. Дали вака право па низ шума, малку потешко. Ќе треба да се бара пат. На крај сепак е се стигна до тука, тренинг се направи. Кардио хајкинг. Нозе се загреа, колена се јачаат. Еве кој гасел пожар и сега кога ќе не видат ќе мислат дека ние подметнуваме. Ама не, добро, има YouTube видео, ќе имате евиденција. Среќа доказ. Маша. Опа. Сега ќе црпне од некаде и ќе иде да го гаси подметнатиот пожар за купен плац. Мамо им каурско. Да видиме до каде ќе тера ова. И ја се фаќа патот назад. Сепак еве го се гледало. Опа, вај. Ете ги зградите кај што вежбам. И тоа е тоа. Се стигна. Ќе видиме на крај што сме изоделе. Не, чекај овде. Опа. Ајде, гас. Не ти требаат шипки, ги има шипките у планина. Ете, жените пиштат дека нема да имаат време да јадат. Што е ова, бе? Е, каков пајак ли ова? Не, некоја. Не. Не сака да застане телефонот, иначе еве дрвце за згил. Бом, бом. Што добивате бенефити од планинарење? Бело дрвен капацитет, ствари. Може повеќе, да. Пешачите, трчајте. Јачате колена, нозе, зглобови. Кондиција. Добро е за срце. И ај така, сега чекај, ќе го прашаме доктор. Ти? Сакате да си ја појачате крвта? Ете. Зголемување бројот на еритроцити. Ете. Здравњето во срце се смирува. Ќути ти, не те прашав тебе. Чист воздух. Треба ли уште причи? Уште нешто. За да бидеш у природа. Не ти треба. У природа си. Поздраво од ова. Нема да не. Амин. Леле, леле, бај. Ни гледам кај сте. Оп. Ај му, еј, опа, глеј, опа. Види ме, ќе висам, оп. Немој да си го прекинал, ај, мора да се, оп. Дечки. Држи така, држи така, држи така. На планинарни сме со пациент. Помош. Ако е полош квалитетот, не до мене, ставив маска. Ај, него за Едисонце. Ај, види што се вика. По холестерол. Убав поглед, бога ми. Некој пукна. Не. Аха, па што беше? Дрво нешто, мора се, нема шанса да. Да, мравките го скршија. Човек е, да, не пукна да. И така, ќе се видиме доле. 3% батерија. Кај што бевме ние, веќе не се ни гледа. Ете таму првата детелина. Таму веќе снимив како. Ајде, кажи здраво. Многу. Ќути, ќути. Добре. Сега се враќаме назад. Добре, се прпа. Е, колку е добро, толку е лошо што снима. Каде? Далеководов е блиску. Ама нема гајле, мислам дека не може да мавне струја тука. Ајде го и дрвото што е отворено на пола. По тоа е интересен овој дел од место. Па гледам. Сними. Оп. Гранати. Види ја, над мене, фати ја, може. Ајде, ајде. Браво. Падна, давај. Цел пат не најдовме на волци, погледни што ме сакат. Гледај колку се, бе, мамо и него. Цела армија. Бегај, бе, ќе ме укаса. Мрж, бе, мамо и него. Клетничко. Официјално завршивме. Оставете лајк, шер, сабнете на каналот. А од оние појаки теми за видеа, јеви га. Во процес се и ќе видиме како ќе се изведат. Ништо, тоа беше тоа, фала што изгледавте и се гледаме нареден пат. А слика од прогресот ќе оставам некаде тука нешто. Gonna carry the boat. Ето, оп. Идеме, оп, ќе сутете. Види, види. Запиња, мамем. Оп. Ќе балансираме, ајде. Гас. И после коњ им требале да подрва. Па има ли појако од ово? Ајде, Марио.